Бугарија, со политичарите од Бугарија ќе се договараш. Тие живеат како во тунел. Значи, нив не ги интересира, ние сме соседи, наместо да влеземе во Европската Унија, тие нас не спречуваат и ни прават огромна штета. Со тоа што не понижуваат ние, зар со бугарите, со бугарските политичари, поточно, и бугарската држава, ќе креираме комисија историска. Наводно зошто? За да се докажуваме дека сме ние Македонци? Па тоа е понижување, бе. Да се докажуваме дека имаме македонска историја. Ако ние мислиме Гоце Делчев што е Македонец, дека е Македонец, што има јас со нив да се расправам и договори да правам? Ќе му кажам, се извинувам, бидејќи вие не не признавате, не вреѓате и не понижувате пред целиот свет, со вас нема што да преговарам. Ги прекинуваме сите дипломатски односи и толку. Е, некој ќе праша, ако тоа го направиш, нема влегување во Европа. Не е точно. Европа, мораме во очи да му кажеме дека има голем, огромен проблем. А тоа е што донесоа закон 27 држави, да постои консензус, сите да гласат за некој закон да им помине во Европското собрание. Тоа е нешто страшно. Тоа е како да имаш некој диктатор кој што ти вика, вака ќе биде и никако.